продолжуваат контролите кои се спроведуваат од страна на Државниот санитарен инспекторат во фирмите во кои има повеќе од 100 вработени и кои согласно Законот за здравствена заштита мора да поседуваат дефибрилатори, познати како апарати за електрошокови. Според Законот, 5 вработени од секоја компанија би требало да ракуваат со ваквите апарати, во спротивно следуваат високи казни. Иако фирмите имаа повеќе од година и пол за да ги набават апаратите и извршат обука на вработените, мал број од делчевските фирми ја имаат исполнето оваа законска обврска. Дел од нив со коментар дека не били информирани каде да ги набават дефибрилаторите и каде да ја извршат обуката која што се спроведува од страна на екипи на Црвениот крст. Дефибрилаторите кои се наменети за работните организации не се исти како ние што работиме овие што ги имаме во здравствените установи. Овие дефибрилатори се на елементарен начин направени, преведени се со македонско мине, значи апсолутно во покажува во упатството како да се наместат електродите, кога да се испорача одредено количество електричество, се со цел да се направи да се спаси еден човечки живот. А меѓу тоа, исто така ќе напоменам дека лиценцата за обука на овие лица за работа со дефибрилатори ги има Црвен крст. Инаку здравствениот пункт со дефибрилатор мора да го поседуваат државните органи, правосудните органи, единиците на локалната самоуправа, трговски друштва со над 100 вработени, хотели со капацитет од над 100 легла. За непоседување на дефибрилаторите и обучени вработени, казните за правно лице изнесуваат од 1800 до 2200 евра, а за физичко лице од 500 до 800 евра. Инаку цената на дефибрилаторите се движи од 2000 до 3000 евра.